Добра вечер. Македонија се гуши во чад и смог. Алармот е вклучен. Лекарите предупредуваат. 1000 смртни случаи годишно се регистрирани со загадувањето, аерозагадувањето. Граѓаните цехот го плаќаат со своето здравје. Политичарите тивко во кампањата ја избегнуваат можеби најзначајната тема здравјето. На работниците од Југохром пак им се заканува социјална катастрофа. Велат, без плата и без пари нема ни леп ни воздух. Каде да се лоцира вината? Дали мерките за заштита се задоцнети? Може ли да се направи сериозна стратегија за намалување на загадувањето? Ви ветувам извонредна дебата, ќе видите и зошто. Но бидејќи атмосферата во студиото е сега малку напната, претходно би сакал да ја релаксираме со нешто малку по-смешно. Јово Пропаст има свое видување на работите со загадувањето во Македонија. Одиме со тоа како најава на целата емисија. Госпожа, ве молам, ако сакаш не отварај прозор, сега баш препоручува да не се отвара прозор ради загажење. Имам уште малку воздух од такси во диши од него. Ова што ти е бе? У Скопје. Ама вчера ве возев за Тето. Таму тоа што е загажење. Па тоа не можеш да ги видиш тоа семафорите, све жуто. Нема зелено, црвено, све пожутено загажење. И ај сега тебе, не ти е сумњиво како бе тоа Тето, него втору свет по загажење. Тока планина до него тамо горе, тоа Попова шапка, Шараве, па тоа цари пашино кој ќе фати тоа тајфунот, тоа корне бандери, перики корне у Тето, камоли частици. Ајде бе, кого лажат? Ми кажава мене едни овчари тамо горе што паслат овци. Ми кажаа дека тамо горе на шапка, на Тито врв има стаено, Ција и Запад имаат стаено Харп, базна станица за Харп, али за цел Балкан. И оттамо ни пуштаат све. Зимно време пуштаат частици, а летно време ни пуштаат поплави. И донели и најнова технологија сега, ноќе со лазер, она сеча дрва, никој да не виде. Какви дрвокраци, какви бакрачи. И овие аута, овие што ги носат, овие Евро 1, Евро 2, ти реков ми рече, прво ги носат таму у базна станица, па таму им става специјален ауспух за испуштање на частици. Све подметачини, све. А зашо? Само од чисто љубоморство, од завис, затоа што сме најстара нација, бе, у Европа, у свет сме најстара нација. Па ние, бе, пред 6000 години, комшике, ние сме се, на кеси сме се греели и сме пареле депонии. Кај била Европа тогаш, бе? Кај бил Запад тогаш? Они немале ни чумур за скара немале. Овој човеков сега што го најде овој скелетов ваму у Карбинци. Овој се слушнала најстар скелет у Европа најден, кај нас у Карбинци, 6000 години стар. Знаеш што е најдено со него? Најлон кеса е најдена одма до него. Човеков трнал да фрла џубре и као што фрлал џубре, умрел на лице место од загажење од частици. И сега што прават они? Сега за да заметнат трак, да не ги фати никој дека има горе Харп, они сега викаат Југохром бил скроз крив за сите загажења. А после идат у Југохром и им викаат идете на телевизија, жалете се дека ви ја зимаат фабриката. Не ме ги збори, бе, не ме ги збори. Ама све им е џабе. Никад нема да бидат први, никад. Ја ти гарантирам, за месец дена Тетово избија прв на листа на загажења у свет. Прв. Скопје или Битола, втор, али тамо ќе биде мртва трка. Ја ти кажам, да бе, госпожа, како си се задишала сега ти, као да не си видела никад воздух. Ајде те молам, малце диши, на шкрги малку диши. Ти сега ќе си искочиш, ја шо да дишам? Са бајле бе пунев таксиво со воздух, на водно сега ќе треба пак да идам да го пунам. До сега ги најавував прво панелистите, но овој пат ќе одиме директно со публиката. Тука во студиото се работниците од Југохром, барем 15 од нив представници, но и представници на неколку еколошки издруженија, што се заедно може да биде вовед во вистинска аргументирана дебата. Бајрам Амити, вие ги предводевте денеска синдикалните протести.
На неколку часа беше парализирано и Скопје. Пред тука, кога се видовме, почувствував кај вас и кај другите луѓе од Југохром одреден гнев. Кон кого е насочен вашиот гнев? Ако не работелите на... Кон кого конкретно? Па, кон одлуката донесена од инспекторијатот и Министерството за животна средина за затворање на печките на Југохром. Што значи денешниот протест? Дали тој вовед во нови континуирани протести или? Па нормално, веќе ако не се донесе некоја одлука друга, не се повлекува одлуката, онда најверојатно ќе протестираме и другите денови. Не ли мислите дека тоа се радикални мерки или мислите дека е радикална мерка и самото затворање на Југохром? Па, не би дал некоја оцена околу тие работи. Битно е дека вработените се без работа, барат леп, неќат да бидат некој да ги храни, него сака да се ранат од самиот пот. Токму така, ова е социјалната димензија на оваа приказна. Веројатно имаме и друга димензија. Сега би ја прокоментирал со дел од еколошките здруженија што се тука во публиката. Добро вечер и на вас. Мехмедиот екогерила, ако не се лажам. Мехмеди, како вие ја толкувате оваа одлука за затворање на Југохром од аспект на еколошката состојба? Значи, ова после одголекување, долго одголекување на неколку рокови кои никако менаџментот на Југохром да ги испочитува, ова може би беше крајниот момент да се реагира. Се надевам дека ова не е нешто предизборен трик за после кога ќе поминат изборите пак да се почне со работа. Нашиот став и на граѓаните на Тетово е тоа што во 21 век индустрија од тешка металургија, како што е Југохром, е невозможно, не може да се види да работи без филтри. Значи, тука во 21 век вакви фабрики у Европа нема, може би другите земји само у Африка. Ние знаеме дека дневно Југохром без филтри изнесува 30 тони на прашок. Ако би имало филтри, ова би било само 800 кила, значи помалку од 1 тон. До сега имавме добро разбирање и за социјалниот аспект, но се надевавме дека Југохром ќе преземе нешто, но у овие последни 2 години, од кога за последен пат му беше даден рок до 31 октомври, менаџментот во сите нивни настапи си купуваше време, за секој пат даваше рокови кога ќе го испочитува. Значи, знаеме сите и генералниот директор рече, ако не го испочитуваме овој рок, не заслужуваме да продолжиме со работа. Ви благодарам. Што значат овие гасмаски што се тука до вас кај вашите колешки? Па тоа е пораката како се диши не само во Тетово и другите градови. Тоа е моментот од аерозагадувањето. Во Македонија. Точно. Така. Бајрамо Мити сака куса мала реплика на ваквото, ќе може микрофонот само да ми го подадете. Наваму повели Бајрам, на кој дел од Мехмеди сакаш да му реплицираш? Реакциите ваши биле и порано. Значи, меѓутоа имало одложување на рокот за работа, мислим. Зашто во моментот тогаш кога не се работело имало одложување на роковите, а баш во моментов кога се работа на терен за инсталирање филтриве, баш у тој момент е донесена таа одлука. Прво прашање. Второ, дали Тетово во моментов додека Југохром не работа, диши чист воздух? Пред да добијат шанса да одговорат, ова фина реплика ќе можеме да продолжиме малку подоцна. Имено вчера појдовме до Јагуновце каде разговаравме со дел од работниците и со дел од раководството на фабриката. Едноставно да видиме каква е сликата денеска таму. После овој прилог на Маја Перовска се враќаме во студиото. Најтешка болест. Вака го опишува затворањето на Југохром Светозар Ристовски, кој повеќе од 30 години работи во фабриката. Претрпевме многу стресови и трауми, вели Ристовски, бидејќи одлуката за затворање на Југохром е трагедија за целиот регион.
Со тоа се доведува во прашање екзистенцијата на повеќе од 700 вработени. Значи травматична слика, што лично се рефлектира и кај нас као вработени со луѓе со толку стаж, да останеш на улица. Дури и најмладите прашуваат што ќе се случува со Југохром. Тешко е кога не можете да им пружите пристоен живот на децата, што е случај со многу работници од фабриката, вели Ристовски. И се ако тоа ти повара тебе едно чоколадче од 10 денари не си во состојба, значи се губи не знам и каков родител. Сите работници се во активен работен однос, дел од нив ги користат годишните одмори, а некои ги извршуваат активностите неопходни за овој период, информира генералниот директор на Југохром Васко Скендеровски. Тој истакнува дека административните проблеми се причината за пролонгирањето на активностите за поставување на систем за отпрашување, но во моментов истите се започнати. Што ќе се случува со вработените понатаму, допарва ќе се одлучува. Југохром не работи веќе 20 на дена. Вредностите на PM10 честичките во тетовскиот воздух постојано се над нормалата и во одредени периоди достигнуваат до над 300 микрограми на метар кубен. Личната вина ние не ја чувствуваме за она што не го направивме во овие 2 години, затоа што велам од објективни причини ние не можевме повеќе ништо да направиме. Исто така, еден од нашите цврсти аргументи е тоа што ако се работи нели за една општествена одговорност, односно загадување на Тетово и околината, дека Југохром многу влие, јас кажав, ако е Југохром проблемот, тоа е многу лесно ќе се реши со поставувањето на филтрите, но за жал на граѓаните на Тетово се покажаа сите овие бројки, аргументи и сите овие мерења кои што се впрочем на Министерството за животна средина, дека воздухот во Тетово и понатака е енормно загаден. Југохром не работи веќе 20 на дена. Вредностите на PM10 честичките во тетовскиот воздух постојано се над нормалата и во одредени периоди достигнуваат до над 300 микрограми на метар кубен. Да, гости во емисијата Отворено вечерва на тема екологија, на тема Југохром, но ќе разговараме и за другите болни точки во Македонија, како што е Рек, Битола и Куманово. Од мојата десна страна е Бесата Теши од Министерството за животна средина. Добро вечер. Добро вечер. Аријанит Џафери од Екогерила Тетово. Тоа е едно од еколошките здруженија што водеа силна битка за да дојде до ова до кое што сега дојде, односно да почне забрзано работата на ставањето на филтрите на Југохром. Славко Стојчевски, директор во Југохром, технички директор во Југохром, кој ќе може повеќе да ни појасни за тоа што се случува во фабриката и кои се нивните аргументи зашто таа не треба сега да биде затворена. И Бошко Ников, универзитетски професор и експерт за заштита од загадување, барем така ве представија оние со кои што јас разговарав. Се надевам дека ќе имаме плодна дебата. Господјата Теши, случајот Југохром е добро познат во секторот екологија. Што предвидува законската рамка? Од една страна фабриката има рокови, но од друга страна во опасност е екзистенцијата на вработените. Нели можеше да се најде некој модул тука кој што ќе овозможеше уште некое продолжување на рокот, евентуално за да не дојде до тоа 700 луѓе да останат без работа? Значи, јас можам да кажам дека одлуката донесена од Инспекторатот за животна средина, а секако инициирана од Министерот и Министерството за животна средина, донесена е во вклоп на законот. Значи, во 2014 со одлука на влада, Југохром доби пролонгирање од 2 години за исполнување на обврските кои што произлегуваат од самата дозвола, односно од самиот закон. Оваа одлука не беше почитувана и согласно законот се донесе одлука за престанок на работа се додека се отклонат недостатоците кои што инспекторите го најдоа во терен. Господин Стојчевски, сте имале 2 години рок за да ги отклоните овие работи и да почне да поставувањето на филтерските станици. Зошто тоа до сега не е завршено? Точно така. Имаме 2 години пролонгиран рок до кога не беше завршен филтерската постројка. Меѓутоа за тие 2 години, од вкупно 24 месеци, 21 месец ни требаше да добиеме дозвола за градба. Точно 21 месец. Во нашето барање, што беше пратено до Министерството за животна средина, таксативно се наброени на 4 страни сите пречки кои стоеле на патот за добивање на градежна дозвола.
Додека не добиваме градежна дозвола, не смееме ништо да работиме на терен, заради тоа што е противно на законот. Доколку градиш пред градежна дозвола, тогаш подлежиш на санкции според законот. 6 месеци од тоа, бараме од Министерството за животна средина мислене дали треба за фризерската постројка елаборат, еколошки елаборат или треба евентуално еколошки проект. Проектот би опфаќал поголем запад на работи и би траел подолго време, меѓутоа свесни сме дека самата постројка не влие на екологијата на просторот, така да сигурно време дека треба се добие мислено од Министерството за животна средина и да се направи еколошки елаборат. Тоа го добивме дури после 6 месеци. Од кога направиме еколошкиот елаборат, го пратиме до Министерство за животна средина, после 3 месеци одлучија дека еколошкиот елаборат е добар. Кога ги комплетиравме сите тие документи што ни беа потребни, ги доставиме до Министерство за транспорт и врски. Дури на 17.7., односно 18.7., добиме дозвол за градба. Од тогаш до денеска можеше да се направи тоа што се прави. Татеши, вие знаете за оваа ситуација? Бевте запознаени со ова? Апсолутно. Постапката што господинот ја опишува, тоа стои, но секако морам да додадам дека ипак менаџментот на Југохром не предвиди, тајмингот не го предвиди добро како што треба, значи кога и се кога требаше да се започне со овие постапки. Трајање од 2 години, така значи како владата одлучи, не беше време на памет одредено, туку во тоа време се сматраше дека вие сите овие процедури во вклоп на тој тајминг добиен ќе ги поминете и ќе почнете со градба на системот за отпрашување. Но само да прашам, кој беше виновен за тоа што они не почнаа со овако? Другите државни институции или раководството на Југохром? Јас ипак ево, ако ме прашате за вина конкретно, би ја насочил кон менаџментот на самиот Југохром. Зошто? Затоа што очито тајмингот не го предвиделе како што треба. Кога да започнат, со која процедура и во кое време. Вие започнавте со процедурата веднаш кога ви беше наложено? Веднаш после добивањето на пролонгирање на рокот. И уште една работа, само да ја кажам. Овој допис беше пратен до Министерството за животна средина, кој требаше да го проследи до владата. Заради тоа што Законот за екологија, во член 138 и 139, децидно пишува дека Министерството за екологија треба да поднесе информација до владата и владата да донесе одлука. Владата, според член 139, може да пролонгира рок до април 2019 година, доколку постојат за тоа причини. Нашите причини беа наведени на 4 страни. И требаше владата да седне, да ги разгледа и да донесе заклучок по однос на овие наши забелешки. Сме во право и не сме во право. Дали сме можеле порано да добиеме градежна дозвола или не сме можеле да добиеме. Од кога добиеме градежната дозвола, на терен се работи интензивно. Имате ли чувство дека ако имаше во раководството посилна волја за ова да успее, ќе успеевте порано? Ама ние имаме комплетна поддршка од Министерството за транспорт и врски за ова работа да се заврши, меѓутоа имаше пречки. Имаше имотоправни односи, се појави таму некоја си парцела која е приватна, па требаше да се пријмат комплетни ГУП. ГУПот има процедура да се замени целиот, требаше да иде на јавна расправа, па да се врати пак назад, па се направи друг градежен опфат. Иако 40 хектари се води на Југохром Алзар од целата површина тука, само за 5 декари која се наоѓа минорна страна која не влие на просторот, може да се преработи комплетно целиот проект. Така да постапката, пак повторувам, е дефинирана, опишана на 4 страни и точно се знае зошто ние добиеме градежна дозвола на време. После градежна дозвола на време се работи интензивно. Во моментот таму се поставуваат анкери од ФАКОМ, анкерите кои треба да носат конструкција целична која е со димензии 30 пута 17 пута 38. Тоа се работа за 10-катница, тоа не е мала работа. Во текот на утрешниот ден се заврши поставувањето на анкери, после тоа треба да се постави горната арматура и до крајот на реална недела би требало да се заврши комплетно бетониране, односно Теши уште едно прашање за вас. Дали сте пак вие сигурни дека добро искомунициравте со другите институции за да се увидат овие рокови и тајминзи кои што, ако е така како што наведува господин Стојчевски, навистина упатуваат на заклучок дека од јуни рековте до сега немало многу време за да се заврши филтерската станица. Претпоставувам дека тоа е поголем проект. Пред да одговорам, би сакала да го прашам господинот Стојчевски.
А вашата дозвола, прва дозвола за усогласување со оперативен план е издадена во 2008 година. Точно. Понатаму во 2011 година добивте првата измена на постоечката дозвола со пролонгирање на рокови, кои што рокови треба да бидат усогласени до 2014. После 2014 година точно е дека владата одредува за времето за одложување, нели? Но владата тоа го направи во 2014 година со тоа што одреди датум за Југохром до 2016. Значи, оваа одлука донесена од инспекторатот, уште еднаш ќе кажам, и од самото министерство е донесена во вклоп на постоечкиот закон. Ништо надвор од законот. Согласувам јас со вас дека тоа така. Меѓутоа, во рамките на постојниот закон, Добро. ние бараме пролонгиране. Вие тоа еднаш веќе го побаравте. Го бараме пролонгиране заради тоа што имаме аргументи да го бараме тоа, додека се пролонгира за да може да работниците да работат, а ние паралелно да ги монтираме филтрите. Тоа е нашето барање на кое што требаше владата да одговори. До денеска нема одговор. Владата одговори 2014 година. Со тоа што ви даде рок од 2 години. Владата независно што одговорила 2014 година, основно нашето барање до Министерство животна средина мораше да се поднесе информација до владата и владата да даде своје мислење. Зашто сте сигурни дека тоа требаше да се проследи? Затоа што таква законска регулатива. Законот тврди дека тоа неколку пати може да го направи. Во принцип да. Ако има разлози до април 2019. Значи, Професоре Ников, законот е ајде тука. малку од експертски аспект. Овие работи околу филтрите и филтерските станици веројатно требало да бидат завршени порано, не само за Југохром, за многу други фабрики во Македонија, но она што сега ме интересира е дали во еден таков период од 2 години, каде што треба да почне од издавање на дозвола до завршување на филтерска станица, е можно да се изврши без доколку нема пречки од државните органи, а гледаме дека овде имало некакви ситуации на одолговлекување. Каква е таа процедура на градба? Како изгледа тоа? Колку тоа чини? Каков е тој оперативен зафат? Тоа е прилично сложена работа. Јас не би рекол дека 2 години се сосема доволни, затоа што во тој дел, бидејќи се работи за прилично голем зафат, тука се собрани, да не речам некаде околу 2 милиона кубни метри гасови на час. Тоа е инвестиција која, не знам, меѓутоа претпоставувам дека е некаде околу 10 милиони евра. И за неа обично треба период некаде од 3 до 4 години, и тоа од почеток на поставување на проблемот, преку проектирање, извор и така натаму до испорака и монтирање. Ја имам една друга работа овде. Сосема се согласувам и со БС и со невладините организации во овој случај, затоа што кај Југохром има една перманентна тенденција на одлагање на роковите. Тоа е исто така сложено, незахвално е сега навистина така да изјавам, меѓутоа бидејќи сум од почеток поврзан со овој проблем на некој начин, морам да кажам дека Југохром до сега имаше прилично голем период. Не се работи само за овие 2 години. Отежителна околност тука е тоа што во тој период се сменија неколку менеджмент собственици, почнувајќи од општествена компанија па до неколку последователни. Тоа веројатно влијаеше на одлуките за градење. Тоа сигурно влијаело. И можам да кажам дека толку последната беше она најактивната, ама кај нив се скрши копјето. Аријанит Џафери, како се дише денови во Тетово? Овие 23 дена, верувам дека многу полесно се диши. Не е тоа што ние го посакуваме, не е тоа што треба да биде, но сепак бројките покажуваат дека
има загадувањето, целокупното загадување намалено за 44,6%. Јас би сакал да ви баш со овие 20 покажам некои бројки. Да, овие последниве 23 дена што се. Ваква беше ситуацијата во ноември, ако камерата може да го види, 2014, 2015 и сега 2016. Се уште не е тоа што ние го посакуваме, пошто нашата мисија никогаш не била. Да, само микрофонот земете го, ако сакате. Никогаш наша мисија. Ќе ви дадам збор. Значи, ќе кажам уште еднаш, овие бројки, значи, се добри, но не се тоа што ние го посакуваме. Пошто нашата мисија не е затворење на Југором. Нашата мисија е отворење на Југором со филтри. Значи, треба да ги пазиме овие термини. Ние не сме барале и не сме и свесни сме дека Југором не е единствениот загадувач во Тетово, има и други загадувачи, но тоа што се гледа е дека и минатата година тоа истото испадна дека Југором загадува повеќе во Тетово. Ако ми дозволите, Југором не работеше во јануари и февруари 2015 година. Во јануари имаше, значи, една компарација направена помеѓу јануари 2016 и 2015, имаше 39,4% помалку загадување. А во февруари имаше 41% помалку загадување. За да дознаеме дека ова не е некој тренд, ние ги споредивме информациите и со Скопје, каде што немаше некој загадувач затворен, каде што во јануари имаше 7% помалку загаденост, у февруари имаше нешто помалку од 0. 2015-16. Ајде сака од тука да реплицираат. Да, ви благодарам, ви свативме поентата. Трендот е намалување според овие ваши бројки што вие ги имате. Иако денови имаше и енормни загадувања кои што покажува во Тетово, барем според на апликација што ја видов. Јас би сакал нешто да ви послушам, нешто многу важно. Значи, овие две информации што ги дадов, ова денешнава и ова од минатата година, не се единствените показатели дека Југором е најголем загадувач на Тетово. Во 2012, јуни 2012, Министерството за животна средина објави документ или национална програма за редукција на штетните гасови. И тука се тоа секторски се поделени. СНАП 04 е индустријата. Значи, тука пишува производните процеси се СНАП 04, каде што влегува Скопски легури, Фенди индустрии, Југохром фероалојс, така се викаше, и Макстил. И вика дека во 2009 година, кога Југохром не работеше, имаше намалување на емисијата за повеќе од 55%, цитирам, што е резултат главно на неработењето на индустрискиот комплекс Југохром. Значи, ова е документ на Министерството за животна средина. Ние немаме наши извори за да правиме мерки или благодарам да за сега. Стојчевски спреми некои листови, верувам дека има со што да реплицира. Претходно само ќе му дадам збор на представникот на синдикатот, бидејќи тој бараше. Повели, Бајрам? Пред да представам некои податоци или пак да реагирам на податоците од Аренита, би опрашал него понеделник, ова како е валиден документ од Министерството за животна средина, колку било загадувањето во Тетово. Колку било, кажи ни, Берам, пошто не читаме тук. Загадувањето било околу 350 милиграми. Да, и прашање до него зашто он сега не реагира со своето друштво за да направи некои протести против загадувањето. Едно. Второ, се навраќам за ова што кажа за 2015-2016 споредба што направил. Работа микрофон, не работа. Да, окей, добре. Окей. Тоа е точно, сега можем да кажувам точно, бидејќи пред новинари, ако се кажува точно, после се разјаснува, тие може да кријат некои работи. Овде ова е јавна дебата и се гледа од целина разговорот. Аренит Џафери, тоа е точно дека 38,5% по затворањето на Југохром воздухот е почист во Тетово. Меѓутоа, надвор уште ви кажав дека едностранни информациите ги кажувате, некои работи што не ви одговарате ги криете и некои ги кажувате. Меѓутоа, реалната работа е друго. Овде може камера да се доближи да види дека 2015 и 2016 вие сте направиле споредба од тие години истовремено, нели? Дали сте направиле споредба колку е почист воздухот во истовремено во Скопје и во Кичево?
Значи, имамо почист воздух во Кичево за 41% дури, значи почист од Тетово. Имамо почист воздух во Скопје, односно Лисиче, за 28%. Зашто тие податоци не ги кажувате? Значи, која е причина за почистиот воздух? Дали Југохром загадувал Скопје и Кичево и значи истовремено по гасење на печките и тие добиле почист воздух? Одговор на прашање. Да, јас ви кажував веќе дека од 3 различни извори дека Југохром е најголемиот загадувач и тоа не може да го негирате. Ајде, ако би сакале тоа да го негирате, тогаш треба да ни разјасните зошто треба да инвестирате 12 милиони евра за изградба на филтри. Тоа како прво. Тоа не е спорно. Ми апелираме и до руководството до менеджерскиот тим да се заврши во што поскоро време, во што во најкраток рок. Меѓутоа едно прашање друго додавно до вас. Што вие после поставување на филтри со што ќе се занимавате? Тоа е наша работа со што ние ќе се занимаваме, не е ваша. Ваша е работа да се грижите за вработените, господине. Не, извини, прашањето ако може јас да го симплифицирам за да не забега дебата. Само сакам да го симплифицирам неговото прашање. Тој кажа дека загадувањето во тие периоди во кои што вие ги споменавте, односно намалувањето на загадувањето се должи на општи трендови, а не само на затварањето на Југохром, бидејќи во исто време е намалено и во Скопје и во Кичево, каде што немаше затворен објект. Па еве, вака на пример, минатата година во ова време ние бевме први во Европа за загадување. Ова е денеска. Еве кај сме број 11. Во Македонија, пазете, во Македонија, ова е денеска. Последните 24 часа. Минатата година бевме први во светот и дадовме трофеј на градоначалничката таму како први во светот, значи славевме прво место во светот за загадување. Ова е денеска. Значи, не може тоа да се негира. Јас ги разбирам работниците, тие сакаат своја плата да си добиват, тие сакаат своите права да ги добиват и во право се. Значи, тоа ние ги поддржуваме во тоа, дека нив треба... Зашто се чувате нашите протести? Вашите протести, господине, барат да се анулира, да се отвори Југохром без филтри. Тоа нема да го добиете. Во нашите протести ние имаме барање до владата и до Министерството за животна средина да припреми социјален пакет за вработениве. Ако не се стартува со работа на печките, да се припреми социјален пакет за вработениве. Зашто не учествувате во протести да... Во 2014 сме пратиле барање до владата да ги субвенционира или филтрите, ако Југохром не е во можност, или да ги субвенционира платите на вработените на Југохром. Ние не сакаме вие да останувате. Па сме го правиле веќе. Тоа ние сме го правиле. Сега, што и да се прави сега, во време на избори, ке е политички маркетинг. И тоа вие треба да го разбирате и да не бидете објект на некој политички маркетинг на некои личности горе-доле. Како ќе го разјасни до ова сега? Имаше пролонгиран рок. Порано додека не се работеше на терен воопшто, значи немаше никакви знаци дека Југохром работи околу изградба на филтриве, а данес баш кога се работа на терен, активно се работа, со интензитет се работа, доаѓа до исклучување. Како коментирате ова работа? Ај може ова прашање да го поставите на господината Теши, бидејќи може да одговори на државата овде, па би можело и она да одговори. Аријан, благодарам, за сега ќе се вклучиш. Пошто имам одговори на тоа, не е проблем. Значи, да, меѓутоа поповикана е во моментов да Теши за тоа, ќе продолжиме со. Пошто јас имам некои прашања околу ставањето на филтри на Југохром. Многу ни е важно. Значи, по однос на ова прашање, зашто баш сега се затвара, односно зашто баш во ова време се донесе одлуката од Министерството, малку прего објаснив. Тоа значи дека помина рокот на одлуката на влада за вашето, односно за добиениот тајминг за пролонгирање на исполнување на вашите обврски. Тоа е едноставно, наједноставниот одговор. Значи, законот, ако може малку поопширно, Законот за животна средина е донесен во 2005 година. Имплементацијата на делот за индустријско загадување почна од 2006 година. Секој нов закон мора да предвиди временски период, односно транзиционен период за имплементација. Во тоа време, владата, односно Министерството за животна средина како подготвувач на тој закон, виде за сходно дека на целата наша индустрија, односно индустријата во нашата земја, и треба 13 години, значи почнувајќи од 2006
до 2019 да се усогласи со новиот закон. Одлуката е сега донесена само заради тоа што законот така налага. 2014 година Југохром побара пролонгирање на рокови, тоа го доби, 2 години одлучи владата, тие 2 години во тој датум помина и затоа се донесе одлуката од инспекторатот, уште еднаш ќе кажам, иницирана од министерот и Министерството за животна Да ви убрзам малку, средина. ве праша за социјален пакет, дали се размислува во владата Јас за нешто почнав такво? разлогот зашто законот предвидува одлука на влада, одлуката да се донесе после 2014 од самата влада е управо заради ова. Значи, после 2014 година не се гледа само аспектот животна средина, туку сите аспекти кои што можат да имаат било какво влијание во пролонгирање или затварање на секоја фабрика поединечно. Значи, аспектот социјален, аспектот здравство, економија, финансии и така натаму. Затоа, значи, врз основа на ова, во 2014 година Југохром доби 2 години пролонгирање, земајќи ги во обзир сите овие фактори. Стојчевски имавте да реплицирате и со Ников после ќе го завршиме блок. Знаете што, во самата интегрирана дозвола и оперативниот план што го работиме со него, имаме обврска да поставиме мерна станица, која што ги мери сите параметри и еднаш месечно да дадем извештај до Министерството за животна средина. И еднаш годишни. Тоа ние го правиме со сите параметри во фабриката. Че тоа е една работа. Секој месец може да се види колку е PM10, колку се другите гасови во воздухот. Поентата ви е дека... Поентата ми е дека има направено, меѓу другото, точка број 7, распространување на воздухот и PM10 частичките. На колку? На воздух и на PM10 частички. И има направено едно дека дисперзија на PM10 частички. И ова анализа, во колкав обем се движат тие? Во колку километри? Ова анализа покажува после 3 километри паѓаат на 50 мг по метар. Ај, господин Ников, кажете ни вие од ваш аспект, бидејќи имавме еден ваков разговор, нели? Само уште нешто. Еве го, овој месец сега. Плавото ти е Југохром кога работел, црвеното е Југохром кога не работел. Ова е за Тетово. Што е тоа? Загадувањето на Тетово. Ако излекуваме заклучоци според ова. Бројки од овие еве ги бројките. Покажете и кон камерата ако сакате. Еве ги, кој камерата. Кој направи тие бројки? Од кај ви се? Од Министерството за животна средина. Па не може. И нашите, Дали се ова ваши бројки? и нашите тука, еве ги. Проверите. Би сакала ако може. И нашите тука. Втора работа, уште нешто само да ви кажам. Еве ја 2015 година. И ова за дисперзијата кој го направи? Ќе ви кажам Добро. Ви благодарам. Само уште ова. 2015 година. По месеци. Колку било загадувањето? Секој месец Тетово е позакадено од Јагуновци, според PM10. Тоа значи дека Тетово го загадува Југохром. Според ова. Господине Бешки, дали и на колкава километража се распрснуваат овие PM10 честички и дали Југохром може да биде најголем загадувач на Тетово? Вака сега, Југохром несомнено има влијание врз квалитетот на воздухот во Тетово. На растојание од 3 до 7 километри, зависно од метеоролошките услови, емисиите од Југохром се доволни да бидат да го доведат квалитетот на воздухот под потребните во законски рамки, да речеме. Тоа значи преку 50 милиграми на кубен метар PM10. Не сакам да кажам честичкиот и тоа PM веќе го содржи зборот. Понатаму опаѓа, меѓутоа исто така има одредено влијание. Ако во Тетово без него би имало 30, со Југохром може да се деси и да се случи и да се надмине максимално концентрацијата на максимално дозволените, односно максимално дозволената концентрација. Но сепак во вашиот одговор сугерирате дека не може да биде најголемиот, главниот загадувач. Сигурно не е единствен. Понекогаш може да биде главен ако е семирно, меѓутоа во вакви метеоролошки услови како што се деновиве, првенствено влијаат загревањето на домовите, сообраќајот и колку што знам неконтролирано горење на делови од депонијата.
Кога се работи за неконтролирано горење на депонии, мора да имате предвид дека тоа се и најголемите извори на диоксини. Ви благодарам. Одиме сега на реклами, па се враќаме во студиото и ќе се вклучиме во Битола да видиме каква е состојбата таму денеска. Се разбира, нема да ја заборавиме и оваа тема из Скопје и Куманово. Нов природен Вива портокал нектар со милените ликови од Marvel Avengers. Без конзерванси, збогатен со витамин С и калциум. Вива сокчиња, природно си е природно. Кога посакувам сонце и море, одбирам Президент Салакис. Сирење со неодолива кремаста текстура и раскошен свеж вкус. За миг патувам на незаборавен одмор, полн со сонце и заедничко дружење. Президент Салакис, скотска медитеранско задоволство. Президент, неодолива страна на животот. Секој чекор, секоја насмевка, секој момент во нашиот дом е наша лична привилегија. Нашиот дом е одлика на нашиот стил, карактер, емоција. Уживањето е целосно само кога секое парче мебел совршено се вклопува и ја раскажува нашата приказна. Таа е наша, единствена, вредна и квалитетна. Мондиви. Дизајн, удобност, квалитет. Во сите салони на Мебелви низ Македонија. Ви ја представуваме машината за понуди на American Express. Наоѓа решенија и креира понуди според вашите секојдневни потреби за да станат несекојдневни. Плаќете на рати без камата и собирајте твој бонус. Придружете се на необичното секојдневие на American Express. Оствари го потенцијалот со картичките American Express од Silk Road банка. Услугите на Телекабел од сега достапни и во Охрид. Најголем избор на телевизиски канали без доплата, најбрз интернет и најевтини цени за телефонски услуги. Единствено во Телекабел, без обврзувачки договори. Информирајте се на телефонскиот број 046 609 609 или посетете го новоотворениот наплатен центар во Охрид, наспроти градскиот пазар. Кабел си е кабел. Телекабел. Кога се вратив од војска, раскинавме. Таа си замина, јас почнав да студирам и да ја изневерувам, и тоа со негазирани безалкохолни пијалаци. Струмка и јас, шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Вистинско темно. Златен даб. Дарк. Голема Black Friday акција во АМЦ. Само петок 25 и сабота 26 ноември досега невидени цени. 7-инчен таблет Истар со квадкор процесор и 8 гигабајти RAM за 1990 денари. 5-инчен смарт телефон Liago Z5 4G брзина, квадкор процесор за 3990 денари. 32-инчен HD LED телевизор Sharp со 3 години гаранција за неверојатни 9990 денари. Големи попусти и на останатиот асортиман. АМЦ. Вистинско место за нова технологија. Твој дом, твоја слобода. Аплицирајте за НЛБ стамбените кредити до 31 декември и искористете ја промотивната понуда. Без трошоци за одобрување, без трошоци за проценка, бесплатна полиса за осигурување на станот и можност за бескаматен кредит за опремување на станот. НЛБ банка.
барав стан во кој ќе бидам сигурен, изграден да трае, кај што знам дека децата ми се безбедни и каде имам врвен квалитет. Затоа ги одбрав Голден Арт. Затоа што овој пат ми требаше дом, не само стан. Нов, природен Вива 100% сок од јаболко. Со омилените ликови од Дизни Frozen. Без конзерванси, без додаток на шеќер. Вива сокчиња. Природно си е природно. Отворено, остануваме на тема загадување. Не е само Тетово, не е само Скопје, не е само Куманово. И Битола се гуши во период наназад. Во Битола е нашиот Владимир Тевчев, кој во своето вклучување денеска директно од таму ќе ни каже каква е таму состојбата вечерва. И се разбира со своите соговорници ќе помуабети малку за тоа кој е главниот причинител. Тевчев? Што гледам на екранот? Состојбата со загадувањето во Битола можете во моментов да ја видите. Ова што го покажувам се резултатите од 24-часовното мерење на воздухот, односно на загаденоста на воздухот, како што можете да забележите, нема речиси да нема час во кој не е загаден воздухот повеќе од максимално дозволените граници. Во Битола, навистина, она што можев денеска да слушнам во овие неколку часови колку што сум овде, ситуацијата е страшна, ситуацијата е алармантна. Неколку податоци. Битолчани велат дека речиси да нема семејство кој нема член кој има човек заболен од канцер. 205 деца се болни од канцер, ова се податоци од Центарот за јавно здравје од пред неколку години. Секоја недела минимум 2 заболени битолчани од канцер се јавуваат на лекар. Битола има организиран такси превоз кој секој ден ги носи болните од канцер на скопските клиники на хемотерапија. Овие бројки навистина не се за фалење. Зошто е ваква ситуацијата? Зошто е толку енормно загадувањето во Битола? Разговараме на оваа тема со господинот Илија Балтовски, председател на граѓанското здружение За нас се работи. Балтовски, зошто е Битола волку загадена? Прво да кажам, ситуацијата во Битола е констатирачки алармантна. Констатирачки е затоа што само констатираме дека е алармантна, а ништо не се превзема. Значи, се работи за живот или смрт. Битола има огромни проблеми. Тие проблеми доаѓаат од неколку фактори. Како што можам да кажам и како што кажуваат и Министерството за животна средина, рек Битола е најголем загадувач во Македонија. Тоа го потврдуваат и неколку извештаи и од Светска банка и од релевантни институции ширум Европа, дека термоелектраната рек Битола е една, секогаш е меѓу првите 3 загадувачи во Европа. Тоа е еден проблем. Другиот проблем кој се јавува стално во зимскиот период се индивидуалните ложишта, односно граѓаните кои се греат на дрва, верувам дека на дрва, некои се греат и на она што ќе најдат. Сиромаштијата го прави своето. Има и многу други фактори кои што не смеа да се занемарат. Тоа е транспортот, тоа се други различни приватни субјекти кои што не почитуваат стандарди кои што треба да се почитуваат, и сето тоа ја дава сликата на денешната Битола, која што се бори за живот, која што се бори за воздух. Овие податоци кои во најавата ги кажав се само дел од она што во разговорот пред неколку часа вие ми ги посочивте. Според што се овие податоци, можете ли да ни кажете повеќе за ова? Па да почнеме, значи оние податоци кои што вие ги спомнавте на почетокот, значи за оние деца кои што се лечат од малигни неоплазми, тие се податоци од Институтот за јавно здравје во 2012 година, чинам, каде што 34% од децата кои што се лечат токму потекнуваат од овај период. Ако тоа не е доволно загрижувачки, тогаш не знам што е. Кога се работи за комбинатот рек Битола, една независна лабораторија, која што исто така правела и прави
испитувања кои што тешко излегуваат во јавност. Кажува дека најголем загадувач во Битола и со тешки во Македонија и со тешки метали тоа е РЕК Битола. Тоа се огромни количества на тешки метали. Иако властите најавуваат дека ќе се превземат мерки, дека се нудат некакви мерки, дека се превземат некакви мерки, тоа се многу малку за кои што ќе допринесат за намалување на загадувањето. Едноставно во Битола се гушиме. Немаме повеќе простор, немаме повеќе што да бараме. Ние како здружение организиравме неколку протести, ја подигнавме свеста на граѓаните. Луѓето се свесни што се случува, но се очекува од оние кои што носат политички одлуки да превземат нешто. Но дали протестите се само по себе доволни? Превземате ли вие како здружение на граѓани нешто? Вие како што можев да разберам овде во Битола сте едни од ретките кои говорат на оваа тема и кои што се обидуваат да променат нешто. Секако дека ние колку што можеме во нашите граѓански можности, се знае кој треба да превзема во оваа држава, оние кои што носат одлуки, тоа се институциите, но ние секогаш предлагаме нешто. Ние предлагаме мерки и минатата година во кампањата Петка за Битола предложивме 5 мерки за итно намалување на загаденоста на воздухот во Битола, меѓутоа тоа не најде на голем одзив кај институциите. Можеме да ги кажеме кои се тие 5 мерки? Да, тоа беше минатата година, но тие мерки се валидни и денес. Тоа беше како прва мерка, она најминималната, прскање на улиците во најкритичните моменти со тој магнезиум, калциум ацетат кој што ги намалува тие PM10 частички. Обезбедување на јавен превоз по стандарди европски. Потоа имавме регулирање на сообраќајот во Битола, значи во критичните моменти да се воведи режим на сообраќај, дали тој ќе биде забрана на движење во централното градско подрачје или ќе биде на некој пар-непар систем како што имат по големите градови, но сите тие мерки малку по малку придонесуваат да се намали таа загаденост. Исто така, како четврта мерка, ја предложивме топлификацијата или гасификацијата на Битола, која што се знаеме дека е подолг процес, но треба да се превземи, треба да се почне од некаде да се делува. Значи, дали тоа ќе биде топлификација преку РЕК Битола, дали ќе биде гасификација преку она што се најавува сега, преку ТЕЦ Неготино крак до Битола. Значи, таа е мерка која што мора да се спроведе, една од најважните мерки. И секако, она што ние сметаме, она што е пример во некои земји, еве во Грција, термоелектраните кои што се во Грција, населението кој живее во близина на термоелектрани е ослободено или субвенционирано во плаќање на струјата. Значи, моќноста се субвенционира и нормално има некои субвенции од самата влада која што допринесува за намалување на сметките за електрична енергија, како граѓаните повеќе би се грееле на електрична енергија отколку на дрва. Што досега овие мерки вие ги изложивте пред надлежните? Ги изложивме. Прошлата година ние собравме 7000 потписи од граѓаните во Битола и поднесовме иницијативи до Советот на општина Битола, но за жал до сега ние немаме никаков фидбек, никаков одговор, никаква мерка превземена од она што ние го баравме, не како здружение, туку како граѓани, како да кажам, како очајни граѓани на град Битола. Ќе превземете ли некакви мерки? Ми спомнавте дека се подготвувате за... Секако дека ние се подготвуваме за такви мерки. Ние секоја година тоа го правиме. Меѓутоа, не само ние, граѓаните го бараат тоа од некој да превземе. Ние како 2-3 годишни организатори на протести и на некакви собирања, потписи или иницијативи и оваа година планираме да го направиме тоа. Би сакал нема повеќе потписи. Нешто да го прашам твојот соговорник. Иницијативи. Имаме прашање од публика, повели Младен. Па всушност не е прашање од публика, бидејќи мислам дека твојот соговорник би можел да постави прашање до еден од нашите панелисти тука. Тоа станува збор за господјата Татеши од Министерството за животна средина. Дали како Министерство за животна средина како постапуваат во однос на РЕК Битола? Останете на линија па таа да ни каже за тоа. Значи од ова што веќе Да, повелете, Татеши. Од ова што веќе го чувме, значи проблемот кој што се соочува и градот Битола исто, можам да кажам дека скоро цела Македонија има проблем со загадување на воздухот. Јас би отишла понатаму, не само Македонија, но и регионот и понатаму. Рек Битола, Пелагонија, амбиентално е премногу опасен просторот за живење од еколошки аспект.
Значи, дозволете да кажам по однос на мерките кои што нели се превземаат, земајќи ги обзир факторите кои што на еден начин имаат утјецај за зголемување на ова аерозагадување. Значи, како што веќе професорот спомна, тие разлозите поготово во текот на зимскиот период се секогаш се позначени, односно поголеми. По однос на неколку мерки што господинот спомна, господинот од Битола, значи не е вистина да Министерството ништо не прави. Тие се веќе дел од краткорочните препораки кои што Министерството согласно Законот за амбиентален воздух ги превзема, а по однос на среднорочните и долгорочните активности, односно мерки кои што треба да се превземат, морам да нагласам дека за успех на овие мерки треба интерсекторска соработка. Министерството како поединец, односно како еден член на ова интерсекторска соработка, на жалост не може да не може сам, односно не може сам да донесе одлука во ова. Без соработка со останатите. Значи, со останатите министерства, останатите институции, останатите левел, односно нивоа на одлучување. Знаете зашто ја прашувам? Преку правење на план и прилогот и од програма. разговорот што го имаше Тевчев со нашиот соговорник, дека државата како да е за едни фирми мајка, за други маќа. Бидејќи за приватните фирми важат сите закони секогаш кога треба, а за државните фирми законите се разлекуваат како да се пластелин. Законот е ист за сите. Законот е ист од кога е донесен, значи нема никаква промена по однос на индустриското загадување. И вистина е дека РЕК Битола, односно сите термоелектрани, добија пролонгирање согласно законот, пролонгирање со одлука на влада до 2018. Земајќи го во предвид важноста на овој комбинат за државата, мислам дека оваа одлука е скроз. Добро, јас само ќе им кажам благодарам на Тевчев и на соговорникот од Битола, доколку немате уште нешто да додадете во однос на ова што го слушнавме, Тевчев? Јас би сакал само уште кратко за ова што представничката на Министерството за животна средина го кажа дека аршините се исти и за приватните и за државните фирми. Разговаравме со господинот Балтовски околу интегрираната дозвола на државната фирма РЕК Битола. Колку што нас не е познато, РЕК Битола се уште нема интегрирана дозвола. Таа требаше да последниот рок беше да се иде до 2014 година, но секоја година тој се пролонгира. Најновата информација колку што нас не е познато е дека тоа треба да се случи до 2019 година. Од кои причини е тоа така? Треба да се изјаснат тие што тоа му е работа. Но ние за тие секој одложување нас ни значи една година помалку. Во контекст на ова што го кажа представникот на Министерството за животна средина околу тоа дали приватните и државните фирми имаат еднаков третман. Овде ќе му се заблагодарам на господинот Балтовски, студио. Да, ви благодарам Тевчев. Убава ноќ, ви посакувам добар воздух во Битола. Татеши го слушнавте соговорникот околу интегрираната дозвола пролонгирана до 2019. Констатацијата дека РЕК Битола нема дозвола е вистина, но не се работи за интегрирана еколошка дозвола, туку за дозвола за усогласување со оперативен план, што значи дозвола за постоечки инсталации. И не е вистина дека комбинатот РЕК Битола добил неколку пати пролонгирање. Пролонгирањето за нив се однесуваше исто донесено во 2014 година до 2019. И тоа не е ништо ново, туку е одлука донесена во 2014 година. Ви благодарам. Доколку сме на конкретната тема од еколошко здружение Go Green. Ајде, микрофонот ќе ве молам само да повелете. Имам две прашања всушност. Тоа е едното е за господја Татеши. Go Green, впрочем, кај што работи на екологијата, пред се тука во Скопје, ние сме организирале доста протести против аерозагадувањето минатата година и предминатите години. Сакав да ја прашам господја Татеши прво, а после господинот Стојчевски. Господја Татеши, РЕК Битола на вистина не работи како што треба.
ги загадува граѓаните на Битола. Сега имаме иницијативи за ТЕЦ Ослома и дека ќе се реновира под плаштот дека ќе биде тоа направено врз основа на да се реновира за да загадува помалку. Всушност Елем планира да воведе уште еден блок во ТЕЦ Ослома и мислам дека треба повеќе да разговараме на таа тема, која што би ја направила Македонија уште позависна на јаглен. РЕК Битола работи на нискокалоричен лигнит кој што воопшто не ги исполнува средствата за квалитет, а ТЕЦ Ослома исто така ќе ја донесе Македонија до уште поголема зависност од јаглен и тоа значи уште поголемо загадување. Пред некој ден Елем организираше јавна дебата која што не беше објавена на јавните гласила, туку беше објавена на одреден весник, радио кој што не треба, мислам, онака чисто скриено, за да не дознаат невладините организации јавноста, со која што би се поставиле прашања за што се случува со ТЕЦ Осломеј. Исто така, мислиме дека ниту Министерство за животна средина понекогаш ги крие тие информации чисто да биде подалеку од очите на јавноста. Кој е вашиот коментар за ТЕЦ Осломеј и за РЕК Битола и за нашата зависност од јаглен? Ако може уште да го дадам моето прашање или... Не, нека одговори. Ви поставивте неколку прашања по однос на термоелектраните како представници на индустријскиот сектор енергетика. Веќе објаснив дека владата одлучи за нив, за сите групно, да го пролонгира рокот до 2019 година. Ова е све унутар законот, значи нема ништо ван закон и нема ништо пролонгирање на неколку пати или нешто слично. Како што реков на самиот почеток, законот од времето на донесување предвидуваше транзиционен период од 2006 до 2019. Сите инсталации кои што добија пролонгирање, добија согласно овој период на транзитивен период. И уште нешто да ви кажам. Ова не е затоа што нашата влада, односно нашата држава е поширокогрудна и дава транзициони периоди или слично. Овие се пренесени практики од државите ево поблиску од Европската Унија. Секој нов закон мора да предвиди транзиционен период, поготово закон кој што се работи за овака технички работи. Нити една инсталација во најсовршена форма на работа, односно со најчисти технологии што ги аплицира, не може да аплицира закон одма утре ден, после една година или така. Благодарам. Прашањето следно за Стојчевски, само кусове молам. Со оглед на цената на фероникелот на берзата, феросилициум, извинете, а со оглед на тоа дека вие сте приватна компанија која што по дефолт треба да работи за профит, колку се искрени вашите намери да ја реформирате Југохром со оглед на тоа дека од 2008 Југохром више треба да почнува да се реформира? Дали вие всушност ги имате капацитетите и средствата ем да работите, ем да ги исплаќате вашите вработени, затоа што не знам, некако ова мене ми делува како ние студентите кога учиме за испит еден ден пред испит. Дали ова последново што вие го барате како да се одложат мерките кои што ги правите? Да, ајве молам, добро, во ред, одговор Стојчевски. Добро, сега конкретно не го разбрав прашањето, ама ќе пробам да одговарам. Какво беше прашањето? Ај повтори го. Прашањето е дали имате искрена желба и заложба да продолжите со работа со новиот систем со филтерски станици или само барате време за да купите простор во кој што нешто друго ќе се деси? Добро, во секој случај, зошто би ги инвестирале овие пари сега во фундаменти? Добро, затоа ве прашуваме, ве праша господинот да може да одговорите. Се работи за 300-400 илјади евра кои само за фундаменти што коштаат. Колку кошта вкупно толку тоа? Милиони, тоа е многу мал процент, господине. Значи, ако немате нешто барем 40%, 50% платено, тоа не е сериозно. Со 200-300 илјади евра ништо. Да му оставиме простор да одговори. Полека, да тоа ете. Се работи за филтерска постројка која ќе биде комплетно изградена во Македонија. Кога? Ние имаме неколку понуди, кинеска, индиска, украинска. Беше проблем цената и беше проблем транспортот на железо, заради тоа што за едната постојка треба 1000 тона железо.
Одлучивме со надворешен консултант да се изработа во Македонија. Тоа ќе го прави ФАКУ. Значи ФАКом го прави, само ги нарашуваме филтерските вречи и вентилатори. Значи ние за 8,5 месеци целата постројка може да го направиме и одма да ставиме 50 мегавати во функција како сега што работиме. Така да вкупно проектот кошта 12, 13, 15 милиони евра, меѓутоа за 50 мегавати кошта многу помалку пари. И ние меѓувреме имаме нарасано вречи кои се фиброглас кои треба да го направат овој објект да биде функционален, има нарасано вентилатори, се работа на челиста конструкција, а сега се работа на фундаментот. И една работа треба да разбереме. Работниците у моментот нас не чинат месечно по 300.000 евра. Другите трошкови во моментот за одржување на инсталацијата од 50 до 100.000 евра. Тоа би се 400.000 евра месечно. Ако ние ги градиме филтрите 18 месеци, а фабриката не работи, тогаш негде ни треба 7 милиони и 200 минимум евра за да ги зачуваме работниците да решиме социјалната структура. Тоа во секој случај мора да разберете дека не може да се издржи. И затоа ние бараме во овој момент паралелно со работа со градба, што ќе го врши контрола нормално Министерството на средина, работниците да работат и да бидат социјално згрижени. Тука е целата поента. Ние ги држиме овој месец, ќе направиме усилба ќе ги држиме и ама не ќе може да ги држиме 18 месеци. И уште една работа. Овие работници заради сплетна околности неколку пати биле на завод. Ги искористиле сите законски механизми и мерки за примање на во моментот кога ќе пратиме на завод, они остануваат социјални случаи. Сите до еден. Заради тоа што прошниот пат, они ги примиат тие една плата, две плати, три плати. Значи треба да разберете една работа. У моментот кога ќе кажеме да идат, тогаш се социјални случаи. И пак повторувам, 18 месеци нас би не коштало само 7 милиони и 200.000 евра да ги сервисираме работниците и тоа. Ај сега една мала паралела, господине Ников, кој загадува повеќе, Југохром или Рек Битола, ако може да се направи таа паралела? И уште нешто. Извинувам. За Рек Битола се препорачува, а за Југохром се затвара. Тоа ви е разликата измеѓу... Добро, да одговори прво Ников, па после ќе видим. Едноставно, ама не е лесно прашање, затоа што има низа фундаментални разлики. Прво, Рек Битола има нешто поголем, далеку поголем волумен на гасови кои излегуваат. Има сигурно помали концентрации на цврсти честички. Меѓутоа, Рек Битола, освен цврстите честички, емитира и низа други субстанции во воздухот, како што се азотни оксиди, сулфур диоксид. Особено сулфур диоксид е прилично интересен во овој случај, бидејќи има случаи, зависно од квалитетот на јаглено се разбира, и присуството или отсуството на системи за намалување на емисиите. Знам термоелектрана во Босна и Херцеговина која имаше барем некаде во 2010-2011 година, не знам дали нешто направија во меѓувреме, околу 20.000 милиграми на кубен метар СО2. Земејќи предвид дека испуштањето е некаде на околу 200 метри висина, имаше поплаки дури и од Унгарија за квалитетот на воздухот кај нив. Ако се вратиме овде на наш терен? На наш терен тоа значи дека со концентрации некаде околу 100 милиграми на кубен метар при емисијата, меѓутоа со голема количина на гасови, Рек Битола сепак испушта нешто помалку како материјал, како цврсти честички во воздухот од Југохром. Разликата е во тоа што кај Југохром висината на испуштањето е помала. Диаметарот на влијанијата е помал, меѓутоа интензитетот таму е многу поголем. Во непосредната околина на Југохром од 3 до 7 км. Тоа значи на околните села. Да. Однос на Рек Битола. Да се разбереме. Се работи само за цврсти честички, бидејќи други нема. Други нема. Немате вјазовни оксиди, немате сулфур двуоксид, немате јаглерод моноксид. Тие сите се во границата на дозволено. Вие имате само цврсти честички PM10. Сакам да нагласам уште една работа. Да. 12.000 тони годишно да се и диаманти ако ви паднат
ќе ви убија. Така. А Ринет, во однос на рек Битола, ќе ве молам, дали ја следите таа состојба таму, што се случува? Ние сме во блиски контакти со Балто и неговата екипа таму, за нас се работи и тоа што го кажува Балто дека има толку многу болести во Битола, не боли и нас во Тетово. Луѓе сме, иси сме. Тоа што повеќе не шокираше денеска е една информација од една новинарка од Јегуновце, Перса Угриновска, која пишуваше денеска во медиумите дека само во 2016 година во Јегуновце, село со 850 жители, загинале 27 луѓе од рак. Сега го слушам господинот, вика дека не бил проблем, дека загадува само во околните села. Па не се луѓе тие во околните села, ако е тоа случајот. Као прво, као второ, ве молам господине, сакам, знам дека цело време го држите микрофонот и сакате да се вклучите. И сакам да ве слушам, само треба да разговараме малце со... Вие на нашата неволја најверојатно да градите политичка кариера, ние работниците нема да ви одозволиме тоа. Не, работниците, вие господа сте жртви, трократни жртви. Вие сте жртви на владата, жртви на воздухот и жртви на Југохром. Вие сте жртви на самите себе, господа. Знаете, пред некој ден која давате изјавата со госпожата градоначалник, ликувате кога успеавте да затворите Југохром. Меѓутоа сакав да поставим прашање до госпожата од Министерството за животна средина. Не, ама јас не сум завршил, после ќе поставите прашање. Така, ајде. Тоа што треба вие да го знаете како вработени е дека Југохром знаеше дека ова ќе се случи. Каде му беше планот Б на Југохром за вработените? Зашто вие да останете сега без таа минимална плата? А знаете дека директорите ја примаат нивната плата? Тоа 6 цифрената плата. Дали го знаете тоа? Значи, вие сте жртви и на воздухот што го дишете, и на владата, извинете, и на владата, и на воздухот што го дишете, а и на Југохром. Вие сте тие жртви. И затоа верувам дека вашите барања за отварање на Југохром немате поддршка во тоа. Имате право да барате социјален пакет, имате право да барате државата да ви овозможи пари и ние ве поддржуваме во тоа. И ако сакате, ќе протестираме и заедно. Ама барање да се отвори Југохром без филтра, заборавете. Ве молам. Благодарам, повелете. Цело време кажувате невистини. А вие и самите се свесни дека Југохром не е најголемиот загадувач на Тетово. Сега печките се исклучени, сепак загаденоста во Тетово не е намалена. Не е намалена. Сведоци сме овие денови, кога загаденоста во Тетово е 8 пати поголема од нормалната загаденост. Така. И сега знаете дека во Југохром има повеќе зеленило отколку во цело Тетово. Во крувот на Југохром има повеќе паркови зеленило колку што има целиот град и знаете дека загаденоста во Тетово доаѓа од депонијата, од урбаниот сообраќај, урбаниот хаос. Прашањето мое се однесува до Министерството за животна средина. Зошто го правите ова? Знаете дека од Југохром зависат директно 700 вработени, а индиректно 3 пати повеќе, околу 2000 семејства зависат од работата на Југохром, од печките на Југохром. Знаете дека Југохром е единствен поголем индустријски капацитет на тие простори, дека со затворањето на Југохром за секојаш ќе напуштат родното огниште од тие простори. Ама напуштањето нема да биде тука во државата, ќе напуштат, ќе заминат во странство. Тоа значи и раселување на луѓето од тој крај. Тука се позади мене југохромци, ете, целиот животен век го поминале и работеле во Југохром, а живеат на километар од фабриката. А сите гледаме позади мене дека се здрави како психички и физички личности. Знаете дека Полошкиот регионот е поделен во Македонија на 6 региони, а Полошкиот регион е со најмалку канцерогени заболувања во Македонија. Значи, кажувате невистини дека Југохром многу влие на канцерогените заболувања. Јас би почнала со вашето прашање, значи мислам дека вашето прашање треба да биде адресирано до владата на Република Македонија, зашто во 2014 година Југохром доби 2 години пролонгирање. А по однос на тоа дали Југохром е главен загадувач или не, тоа у неколку наврати сме потврдиле и тврдиме и понатаму. Југохром е еден од загадувачите, тоа стои, но веќе не се работи дали е главен загадувач или не.
Југохром не ја испочитува одлуката донесена од владата и согласно тоа Југохром доби забрана на работа се до поставување на филтерскиот систем. Стојчевски, кога ќе биде поставен вака, ако ги гледаме реално работиве? Само две работи. Не е испочитувано од објективни причини. Тие се наведени на 4 страни. Да, ги беше некој да ги прочита, да ги точно, повторувам сега. Втората работа. Југохром во моментот работи со 50% капацитет. Работел со 25% капацитет последни 2 години, кога цела година држаме 1100 вработени, а произведуваме 2000 тони. Југохром работел хромни соединенија во хемија и Југохром произведувал ферохром. И како сега одеднаш се зголеми канцерогените заболувања таму кога работи со 25% од капацитетот? Добро, останете на темата. Сега би сакал да направиме малку пауза од ова темата за Југохром, да одиме малку на еден поопшт преглед и слика на состојбите во вкупно во целата држава. Утринските и вечерните магли од чад и неподносливата миризба станаа секојдневие за дел од скопските општини и за градовите. Регистрирани се 4 пати повисоки вредности на PM10 и PM2,5 частичките. Како се чувствуваат граѓаните? Дали во Скопје воздухот е загаден? Да, загаден и тоа многу, поготово овде во Новоличич. На Сабајле кој ќе станам, значи неотворен станот, рачунајте колку се чувствува, а камоли да отворам прозор да се излофтира. Значи премногу е. Илјадници коли има, секоја фамилија има 4 коли. Джипови огромни по 2000 кубика низ град. Тоа не е нормално. Загаден е многу. Не се диши, например, еве сега, навечер тоа е ужас ајапто. Зеленило нема, многу го намалива зеленилото. Па не знам, од коли, од фабрики, од такви работи. Што најчесто го загадува воздухот? Па најмногу не сум возилата, ама и претераното градење, така, неконтролирано градење, така да нема провев. Згради околу Скопје, изградени наводно, направиат зид. Тоа е. Загадувањето на воздухот е меѓу првите 5 причини за инвалидност и смртност на населението. Во Македонија за 24 отворено зборува доктор Драган Ѓорѓев од Институтот за јавно здравје, кој е национален координатор за областа здравје и животна средина. Предлагам да ја чуеме неговата изјава. Загадувањето во Македонија е во текот на целата година, меѓутоа ова така наречено зимско загадување е поголемо, бидејќи има и природни такви услови, има и ниски температури, нема проветрување на воздухот и зголемени се концентрациите на честичките, посебно и заради вклучувањето на грејењето како извор на загадување. Значи главниот фокус е во зимскиот период, при ниските температури посебно, меѓутоа и во летно време заради ваквиот сообраќај кој што го имаме, не сме имуни од аерозагадување. Мониторингот не е оваков проблем. Проблем се акциите за спречување на аерозагадувањето. Се уште не може да зборуваме за организирани мерки, повеќе зборуваме за апели, даваме совети, даваме препораки, не само ние во здравството, треба гледаме и другите нивои на институции кои што треба да се бават. Меѓутоа сите тие треба да преземат конкретни мерки. Мерките мора да бидат фокусирани кон редукција на сообраќајот, кон обнова на сообраќајниот парк и забрана на оние возила кои што енорно загадуваат и огромен фокус кон домашното грејење, грејењето индивидуално, каде што се употребуваат различни видови на фосилни горива кои што енорно го загадуваат воздухот. Тоа не се лесни мерки, тоа не се ефтини мерки, меѓутоа тие мора да почнат. За сега не се започнати и мислам дека од година во година се повторува истата грешка. И граѓаните со својата
една недисциплина во користење на возила, во користење на јавниот транспорт, во користење на огромните материјали во колку имаат избор, бидејќи тоа е и социјално-економски проблем, секој дека и тие имаат своја улога. Значи, мора да се притиска да се намали аерозагадувањето. Иначе, при вакво аерозагадување, без малку да нема голема помош и неизлегување надвор на улица, бидејќи извесен процент, дори 50-60% од аерозагадувањето влегува и во домовите. Зависно и од градежниот материјал кој што се употребуваат, значи и од кој што се изградени, меѓутоа и од вентилациониот систем. Нашите домови немаат подготвени вентилациони системи за да го профилтрираат и чистат воздухот во внатрешната средина. Скоро да нема дел од Скопје кој што не е загаден, а поголемиот фокус е во делот на Газибаба и на Лисиче, веројатно заради индустријските комплекси и центар каде што е една конвергенција на сите возила. Оној дел кој што има повеќе домаќинства кои што индивидуално се греат, тој е и позагаден во градот. Така да Скопје, Тетово, па и Битола, за жал се така најекспонирани градови, меѓутоа вчера видовме Куманово, полека почнува да ги фаќа високите концентрации. Значи урбаните населби, посебно овие погусто населени, се најсериозно загадени. Тука на мобилниот сега проверував дел од загадувањата во овој момент какви се, па гледам дека Битола 2 со 157 милиграми на метар кубен. Ова не случајно го најавив, бидејќи ова е апликацијата Мој воздух, да не беше креаторот на апликацијата Мој воздух, можеби свесност на загадувањето ќе беше нешто и помала. Горијан Јовановски е искусен програмер, кој моментално е во Амстердам, но ние успеавме да го контактираме преку Skype врска. Еве што вели тој за својот креативен и информативен изум. Апликацијата Мој воздух е апликација за мобилните уреди со Android оперативен систем и исто така е достапна преку интернет како веб страница на moјвоздух.eu. Преку Мој воздух може да се види загадувањето на воздухот ширум Македонија. Апликацијата користи податоци од 17 мерни станици за чистотата и загаденоста на воздухот кои се поставени ширум Македонија и ги прикажува на еден лесен и разбираем начин, за да може секој кој што е заинтересиран да дознае точно како воздух ние дишеме. Податоците околу апликацијата се ажурираат на секој час и се превземаат директно од сајтот на Министерството за животна средина, каде што се доставуваат од 17 мерни станици, поставени ширум Македонија. Имавме неколку напади на апликацијата, се смета најголемиот да се деси лани зимото. Не знам точно кој и со каква намера имаше, со каква цел имаше потреба да ја бутне апликацијата Мој воздух, но 3 дена бевме под напад, за кој што среќа успевавме да се излечиме од него и да ја поставиме апликацијата на многу побезбедносни сервери, кои што ќе нудат поголема безбедност на самата апликација и на корисниците кои што ги користат продуктите од неа, за да не дозволиме да се случи нешто такво поново. Навистина мислам дека апликацијата има големо значење. Така е, професоре Ников, последните мерења покажуваат дека повеќето градови во Македонија стануваат опасни места за живење поради загадениот амбиентален воздух. Ако може да ги градираме, каде се лоцира вината најмногу? Во кој дел од сите овој склоп на загадувачи, почнувајќи од непланската градба, преку старите автомобили, до сечата на дрвата, се разбира, фабриките не ги изоставаме и не го изоставаме грејењето на дрва, кое што е многу присутно, особено во помалите средини. Па вие веќе ги набројавте. Да, ја ги набројав, но сакам од вас да ги градирате, да одиме по некој редослед. Што е И климатските промени кои што имаат голем удел во зголемувањето на загаденост. Во 2003 година се работеше проектот за подготовка на Законот за животна средина и во него влезе и оделот за IPPC, односно интегрирано спречување и контрола на загадувањето. Беше јасно речено, односно имаше една изјава дека да, загадувањето од домовите е исто така големо колку и загадувањето од индустријата. Меѓутоа, при регулирањето на загадувањето на воздухот, многу е поедноставно да се концентрирате на околу 55.000 предпријатија, односно фабрики низ Европа, отколку на неколку милиони, односно десетици или стотици милиони
домови. Така да тие два извора се некаде може да се споредуваат, иако кај гледано локално, индустријата сигурно има предимство, затоа што е концентрирана на помал број места. Така, Татеши, рековте дека и климатските промени во последно време? Би ги додала, не во последно време, туку можда во последно време ние повеќе ги гледаме, повеќе постана видливи. Исто така во листата што професорот го наведе, јас би го додала исто како голем учинител, односно фактори климатските промени. Што прави Македонија за да влие во превенирање на состојбите во аерозагадувањето? Генерално, бидејќи, еве, ми се чини, например, многу нелогично да даваме стотици милиони евра за градби низ Скопје, а да издвојуваме во буџетот по 100.000 или 200.000 евра за некакви еколошки проекти, и тоа е навистина еден абсурдна ситуација. Мислам, можеби не сте најповикани, бидејќи вашата функција во Министерството веројатно немате политички моментум на кој што можете да одговорите, но сепак би сакал да го чујам вашето мислење. Да, моето лично мислење, мислам дека генерално, односно општо во државата, темата екологија не е многу застапена, почнувајќи од едноставниот граѓанин па до policy makers. Тоа. Би требало да се почне што повеќе, да се финансираат проекти кои што за цел имаат здрава животна средина. Аријанит, ова голема дискрепанца помеѓу она што се прави во буџетот за секакви работи, па и за панорамски тркала, и за разни други градини, а го немаме она што е можеби основен предуслов за живот. Точно е тоа. Ние сме барале и од власта, значи да се пренаменат некои од тие средства и да се модернизираат и капацитетите. И не само тоа што се јавни, како Рекосломе или Рек Битола, зашто да не е Југором. Иако е приватна фирма, ние тоа сме го барале, дека ако е многу важен за социјалниот и економскиот аспект, значи на државата или за GDP-то или едно друго, зашто да не се инвестира? Наместо да се инвестира на глупости, да кажам, мегаломански проекти, зашто да не се инвестира на модернизација на производствените капацитети во Македонија? Иако се во приватна собственост, може да им се помогне. Не знам како тоа функционира законски, ама би требало да се најде некој начин да им се помогне. Освен тоа, грејењето на домовите, што се спомнаше тука порано. Значи, од Тетово некаде повеќе од 90% од домаќинствата се греат на дрва, а нема ни алтернатива. Струјата е скапа алтернатива за нас. Значи, нема гасификација или топлификација, како што спомна и колегата Балто у Битола, таму исто е и од Тетово. Уште полошо е фактот дека Тетово е еден голем град без јавен превоз. Нема автобуси. Луѓето треба да се движат со своите коли од една до друга точка. Значи, тие малку автобуси кои се движат од селата до градот, и тие се многу стари, многу стара технологија. Како старата технологија на Југором, исто, загадуваат и тие многу. Значи, тука ние сме барале од власта, а очекуваме и од било која нова или идна влада, да се фокусира повеќе и да работи повеќе во создавање на алтернативи. Македонија има одлични услови за соларни фарми, например. Имаме повеќе од 220 дена годишно со сончеви денови, а законите се многу тешки за да се постигне, за да се инвестира во тоа. Така, ова е еден комплексен енергетски проект кој што мора да ја направи Македонија еколошки почиста држава од тоа што е навистина греота да живееме во вакви услови имајќи ги овие амбиентални услови. Па ние имаме одлични закони, ама теренски сме као у Африка. Значи тука е работата. Работата е повеќе со имплементацијата на некои од тие закони. Мислам дека тоа што до ден денеска, например, еве се жалат луѓе дека Југором се затворило, а зашто не се затвара Осломеј или Битола? И мислам дека во право се тие што се жалат за Битола или за Осломеј, поради тоа што треба да се казнат исто како се казни Југором. Не ги почитуваш законите, одредбите и на Уставот на Република Македонија, ти следи казна. Тоа
Има социоекономски аспект, веруваме во тоа. Има и обичен лопов има социоекономски аспект. Никој нема да ти влезе дома да ти краде поради тоа што сакал така. Има некој аспект. Да. Ние тие ги ставиме у затвор, господине. Не им даваме рокови, ајде крадете уште. Благодарам, гледачите ни постави едно прашање, сега одеше исцртано на екранот на #24, на #отворено. За вас, колку кривични или прекршочни пријави се поднесени во последниве 2 години против прекршители на законите во однос на екологијата? Мене ми е жал, но јас стварно не сум личноста која што може да одговори на ова прашање. Ипак, доколку е потребно, јас можам и писмено да ви одговорам. Не располагам со такви во однос на претходното што го разговаравме за буџетот и за она, побаравте ли вие помош од државата некаква во однос на субвенционирање, ако веќе има пари за се што по нешто? Не, во секој случај не. Ценеме дека тоа не може да добиеме, во секој случај. Сме побарале, само сакам нешто да спомнам што го спомнала Арија околу технологијата. Има спекулации во јавноста дека во Југохром се гори све што се најде на улица. Технологијата не е променета 200 години, 300 години, 500 години. Само може да разговараме дали во таа технологија има филтри или нема филтри. И основни сировини кои користиме ние, тоа се редуценти. Редуценти може да биде јаглен, евентуално колуварски лигнит, струја и камен. Камен од прилеп, од велес. Значи, тие се 3 сировини, значи редуценти и тоа. Никакви други примеси, нити технологија да дозволува, нити може да се стави, да се гори. Се шпекулира, носите од Кина, па што ја знам. Значи, технологијата е таа. Тоа се редуценти, кварц и струја. Прашањето е, дали има или нема филтри? Околу тоа може да разговараме. Околу технологијата е таа. И во одредени случаи, кога Министерството за внатрешни работи има потреба од уништување на оружје, уништуваме оружје, што подразбира дрво и железо, ништо повеќе од тоа. И уште една забрана сировина, тоа е коварина, тоа е железо. И ние произведуваме феросилициум 75% или 65%. Тоа значи силициум има 75%, 25% железо. И таа технологија не може да се субституира со ништо друго. Само може да се постават филтри и не може да се постават филтри. Да, ви благодарам. Во дел од коментарите што стигнуваат по социјалните мрежи во однос на емисијата, значи имам посебно обраќање од Куманово, да го потенцираме Куманово како област која што е се позагадена, а таму, да речеме, нема тешка индустрија. Зошто во Куманово се случува тоа што се случува и ова е, не можам да се сетам дека е ова ситуација која што трае повеќе години. Ова некако е поизразено. Имате ли некои подетални податоци за ова? Татеши Аријанит? Конкретно податоци по однос на Куманово, мислам дека таму не има мерна станица. Не знам како дошле до тој податок дека е загадено. Од разлозите што веќе ги спомнавме, кои се главните фактори, односно индикатори за загадувањето, не би сакала да додадам. Значи, тоа вреди исто за Куманово, како сите градови во Македонија. Да, но не сватив од одговорот што сакате да ми кажете. Во однос на грејењето на дрва и сето тоа? Во однос на грејење на дрва, јавниот транспорт, не планирано градење, па јас тука би го додала и недоволно совеста на самите граѓани. По однос на тоа, каква здрава животна средина сакат, односно колку тие ја чуваат и колку самата поединка има утјецај во загадувањето кое што не опколува. Мислам дека од тука треба да се почне со било какви напори во на еден начин во смер да се подобри животната средина. Да, почувствував дека во политичката кампања политичарите не кокетираат премногу со оваа тема, пошто претпоставувам дека немаат што да кажат. Еден од коментарите на Фејсбук од Љубица Карамандије, односно од Бранислава Стефановска е: нека дојдат во Ново Лисиче да одржат митинг како останат живи. Срам да име себични створења, не луѓе, не разболеа, не се диши. Значи, граѓаните се гневни. Зошто политичарите не разговараат на оваа тема? Немаат што да понудат, премногу е скапа еколошката систематика?
Колешката, госпоѓата Татеши рече дека свеста на граѓаните е важна ствар. Мислам дека и свеста на политичарите е многу важна во оваа тема. Политичарите се исто граѓани. Тоа што, да, ма као политичари, као носители на одлуки и политики, тие треба да се многу посвесни од сите другите. Верувам дека самиот факт дека ова постана тема и тука вечерва разговараме на оваа тема е важен елемент дека нешто се унапредува, нешто добро се очекува да се направи, ама сепак не треба тука да останува. Мислам дека било која идна влада треба да му дава некоја повисока позиција на животната средина. Кога зборуваме за екологија, некогаш ни звучи многу луксузно. Луѓе, ова е воздух, не е екологија веќе. Значи, тука не се работи за некој луксус, се работи за воздух. Господјата викаат не може да дишат улисиче. Македонија има еден куп проблеми, значи, со загадувањето и се уште се трудиме да ги покажеме како да се јас би ги нарекол идиотни прашања дали може да иде паралелно економијата со екологијата. Дали може воздухот да иде со било што друго паралелно? Тоа е прашањето што треба да го ставиме. И мислам дека политичариве се тие кои треба да се работи со нив во кревање на свеста. Тие ги интересираат само нивните гласови и нивната политичка кампања. Тоа е целата. Пред да се директ прашање имате до некого или? Да, до кого? Само момент, микрофонот ќе ве молам да му го дадете на господинот. Друго има микрофонот. Ајде, повеле. До господинот Аријанит. Ајде. Зошто екогерила не реагира на сечењето на дрва во Тетово? Зошто екогерила не реагира на градежниот и сообраќајниот хаос во Тетово? Зошто екогерила не реагира на палењето на дивата депонија? Предпоставувам, ваша мисија беше само затворање на Југохром и готово. Предпоставката ви е погрешна, господине. Да, само да додадам. Значи, Југохром не се затвори со нивна или без нивна мисија. Југохром се затвори затоа што законот тоа го налага. И да ни беше на рака нас да го затвориме Југохром, ќе го затворивме пред 4 години, да ви биде јасно. А предпоставките ви се погрешни поради тоа што се изразивте нема шанса Југохром да се отвори. Кој сте вие да го кажете? Законот е, не сме ние, господине. Не, вие рековте, јас нема да дозволам. Сега дозволете, вие треба... Вие рековте, јас нема да дозволам. Не реков дека јас нема да дозволам. Вие рековте. Законот е, нема шанси. Завршен. Сега, ако сакате да ви одговарам на предпоставките, вие изнесовте еден куп предпоставки. Ние протестиравме и против депонијата, сме протестирале и против сечењето на дрвата. Не. Вас тоа не ве интересирало. Вас ве интересирало само Југохром. Ние испразивме чесе со отпадоци пред општината. Ние свиравме бах во депонијата. Ние сето тоа сме го направиле. Тоа вас не ве интересира. Вас ве интересира само... Со градоначалничката. Одма после тоа. Јас се слигав со градоначалничката. Фала. Повелете уште едно прашање? Да. Ајде, најдете ви, баш би сакал да најдам. Уште едно прашање, господинот Љубиша ми ги зеде тие прашањето за Аријанит. Ја имам прашање од министерство, мислим од до министерството. Министерство за представник на Министерство за животна средина. Зошто вие барем да вие да влијаете во Министерство за животна средина, бидејќи ние цениме како работници, цениме дека има позадина, политичка позадина. Зошто го кажувам ово? Бидејќи техничкиот директор рече дека има 4 страници што пишало образложение око зошто не се поставилите филтри до сега. О тие причини веројатно вие би требало животната средина да ги прочита добро и ово да се одложи после изборите. И цениме како ние работи дека има и овдека политичка позадина. Значи една работа, друго. Значи зошто владата како техничка влада не одговара до сега. Само министерот изгледа го зел ова одлука. Тоа прашањето. Дали влада или министерот го зеде ова одлука? Значи, што се однесува до првото прашање по однос на тоа дали ова одлука е политичка или не, јас не би сакала воопшто да водам вечерва политика. Јас сум стручно лице кое што го представува министерството и како стручно лице одговарам цело време. Значи, јас објаснив дека одлуката е донесена согласно законот.
А зашто е донесена 31.10.2016? Затоа што тоа е засновано врз одлуката на владата која што е донесена во 2014 година. Тука јас не гледам воопшто никаква политика. Времето, истекнувањето на рокот беше тој датум. Како вие тоа го протумачувате, јас не би сакала да навлегувам. Јас само ви изнесувам факти кои што се произлезени од законот. По однос на второто прашање. Значи, да земате обврска. Обврска. Да земате обврска, да влијаете во Министерството за животна средина. Еве, ние како работници бараме вашето влијање како стручно, да делувате таму, да се коригира таа мерка, времена мерка, и ние да се вратиме на работа и да почнеме со изградба на Јас колку што разбирам, Татеши се согласува со таа мерка. Таа мерка е излезена од законот и мислам дека друга мерка не е можна во моментот. 90... Тоа и не може да го направи Министерството од влада. Да. Пошто Министерството веќе од 2014 година нааму не може да продолжува. Сакам да го да го политизираме. Ние не гледаме политика во ова што се случува, да бидеме јасни на почетокот. Ние имаме издржна поддршка од Министерството за живот, за транспорт и врски. Максимално ни помагаше да дојдеме до дозволата да ја земеме. Тоа е една работа. Ако сме според законот затворени, ако е тоа факт, истекла одлуката на 21 што ја знам, ние тражиме според законот да расправа владата и да донесе друга одлука. Истото ќе биде законита. И тоа може да го направи до април 2019. Значи, ние не бараме против законите одлука. Не, нема врска со политика, да нема врска со изборите? И тоа не го гледаме. Ние инсистираме едноставно да нашите аргументи идат пред владата да донесе одлука. Или го продолжува рокот 18 месеци, или ќе каже работата е завршена. Сега имаме ние поднесено жалба до второстепена комисија. Има ли шанси, има ли воопшто шанси за ова да се случи, Татеши? Да додека работат да се пролонгира затворењето? Додека работат на поставувањето на филтерските станици? Значи, согласно одлуката донесена од инспекторатот, тоа не е можно. Значи, 90 дена имаат одлука за прекин на работа, односно за прекин на производствениот процес. Тие имаат право само да вршат активности кои што одат на насока на отклонување на недостатоците кои што беа Значи тоа може да се случи само ако има политичка одлука, да речеме на ниво на коалициони партнери, ако ВМРО, ДПМН и ДУИ се договорат Југохром да остане во живот. Ова е мислене на Министерството за животна средина, ние бараме мислене на влада. Господине, владата даде одлука 2014. Ќе даде уште една одлука до април 2019. Како не го дозволува? А ве молам, најдете го тој член каде што вели дека... Ве молам, цитирајте го. Себе ви го член, ќе го дадам. Ве молам, да. Еве сега, само еден минут. Дали може без одлука на собрание, односно без промена на закон да се направи пролонгирање? Тоа е прашањето, колку што разбирам. Со одлука на влада може? Не. Како да се измени? Одлуката на владата беше донесена 2014 година и тоа е точка. Еве го кажа. Да, меѓутоа владата функционира се уште, може да се собере и да донесе нова одлука. Законот тоа не го дозволува. Ете го законот. Законот дозволува согласно членот. Ете го, ама прочитајте го законот, член 101, два члена се тука. Ако Министерството за животна средина поднесе извештај до влада ќе донесе одлука таква која ќе донесе. Значи член 139 став 4. Можам. Може. Владата на Република Македонија во случајот од ставовите 1 и 2 на овој член, значи исклучоците, може да утврди дополнителни рок за секоја инсталација поединечно кој не може да биде подолг од 1 април 2019. Затоа што вие оваа право што го дава овој член, владата да одлучи, ве молам сега дозволете слушам, пазливо. Го искористивте во 2014 година. Ама не забравува да ги... тука пишува дека тоа може неколку пати да се догоди? Може, да, не го исклучува тоа.
Тоа ви кажувам. вие така го протумачувате. Не така го тумачувате, таков е законот. Добро, Јас мислам тука дека не гледам. доволно навлеговме во овие законски проблематики, бидејќи на крајот на краиштата станува збор за 2014 можевте да добиете рок до 2019, но вие тоа не го добивте. Ама пак може да добиеме. Не го исклучува законот. Тоа никаде не го пишува. Го пишува во законот, не го исклучува. Извинете, тогаш имаме различни Професоре, го тумачења исклучува на ли законот законот това? кој што Добро, дека и нас читањето на законите е секогаш растеглива категорија, така да би можеле... нека го тумачи малку Не сум законот. правник. Не сум правник. Меѓутоа учествува во изработката на законот 2005 година. Точно е, во законот не пишува дека владата тоа може да го прави повеќекратно. Меѓутоа не пишува ниту дека тоа е забрането. Да го прави. Што значи може? Секогаш постои можност. За нас не може. Секогаш постои можност одредена одлука да се дополни и промени. Не, јас не би се сложила, се извинувам, но не би се сложила. И благодарам. Веројатно деновите пред нас ќе покажат дали може или не може, што зависи од многу повеќе фактори. Пред да влеземе во самото финале на емисијата, бидејќи зборувавме на многу теми, зборувавме, меѓутоа Југохром се разбира беше централна тема, но опфативме многу повеќе елементи од загадувањето и во останатите делови од Македонија и многу аспекти на она што се случува моментално во најголем дел од градовите во Република Македонија, барем овие за кои што зборувавме. Но во следниот прилог би сакал да погледнеме нешто за штетноста од загадувањето, како докторите гледаат на тоа и што би можеле да направиме за да се подобрат состојбите. Статистиките се повеќе покажуваат дека постои релација меѓу загадувањето и заболувањата кај луѓето и смртните случаи исто така добар дел од нив се поврзуваат со високите концентрации на аерозагадување. Значи се работи за над 1000 смртни случаи годишно во Република Македонија се губат заради аерозагадување и тоа се работи за концентрации кои што во текот на целата година се повеќе од 50% па и повеќе над дозволените концентрации. Значи тоа се енормни токсични концентрации кои што сериозно делуваат на здравјето и кажав се директно поврзани и со зголемен број на смртни случаи, посебно кај хроничните болни и кај старите лица. PM10 е ознака за честички на прашина или на загаден воздух, кои што имаат димензии од 10 микрони, уште поопасни си тие PM2,5, тоа се честички од 2,5 микрони, а нивната опасност е дека имаат такви димензии што го пробиваат одбранбениот систем на белодробните органи, значи горните респираторни патишта и не влегуваат во малите дишни патишта, ги оштетуваат белите дробови, меѓутоа влегуваат и во крвниот систем и патуваат низ организмот, така да фактички нема орган кој што не го напаѓаат. Главен фокус е на компликација на кардиоваскуларните болести, значи можни се поголем број на случаи на инфаркт на срцето или мозочен инфаркт и канцерот на белите дробови. Значи имаат канцероген потенцијал. Да, навистина застрашувачки кога го слушаме се во ова. Веројатно токму поради тоа треба да зборуваме за мерките што можат да бидат преземени. Бојана од Go Green сака да постави прашање, верувам на оваа тема. Бојана, повели. Значи, вака, моето прашање се однесува до господјата Татеши. Моето прашање се однесува до господјата Татеши. Во неколку наврати спомна дека граѓаните не се свесни, дека обично човек не е свесен. Што значи ова? Што прави Министерството во однос на тоа граѓанинот да биде свесен? Дали Министерството за животна средина има некакви мерки за едукација на обичниот граѓанин, затоа што граѓанинот не се раѓа свесен. Можеби некои од нас се проактивни, но тоа не значи дека е задолжително за сите да станат свесни. Што прави Министерството во однос на тоа како Министерство за животна средина, исто така во однос на другите загадувачи кои што ги спомнавме, например дрвената сеча, што се прави во однос на тоа и таа што се користи, да видиме колкава е ефикасноста, да речеме доколку се намали влажноста, знаеме дека се зголемува ефикасноста, дали некој од Министерството презема некакви мерки
тоа да се контролира во однос на транспортот, зашто јавниот транспорт користи дизел, а не некакво друго гориво. Дали има некаква конкретна стратегија со која што би се спречило загадувањето? Затоа што имаме препораки, нели збориме и да се затвори Југохром, и да се затвори рек Битола, повторно ќе има загадување. Сите сме свесни за тоа, ама што се прави во однос на тоа? Какви мерки има Министерството за животна средина? Поставивте пак многу број прашања, но ако успеав да ги запамтам сите, ќе почнам со ред. Да. Значи, прво беше потенцирано свеста за животната средина. Јас морам да нагласам уште еднаш и мора сите да признаеме дека свеста за здрава животна средина во нас, односно во нашата држава е многу мала. И треба сите да се сложиме дека треба да работиме во смер на тоа да се подобри. Дали Министерството превзема, односно иницира проекти по однос на ова, тоа засигурно да. И можам да тврдам дека од самиот почеток, од кога сум работена во Министерството, ги има низа проекти, но јас исто би упатила прашање што вие како НГО, односно не владини организација чините во тој смер. По однос на мерките, како што веќе реков, Министерството за животна средина е еден член во алката, односно една алка во зинџирот, каде што може да има утјецај во превземање на било какви мерки, поригорозни, кои што бија секако прочистиле животната средина или би довеле до почиста и поздрава животна средина. Значи, да успешно имаме здрава животна средина, треба сите заедно да работиме. Институциите во централно ниво, локално ниво, вие како НГО исто така имате еден свој удел во тоа колку подобро може да живееме, а и самиот граѓанин, значи како поединец, кога се гледаат сликите на фрлени отпад по реки, по езера, по планини, мислам дека тука Министерството не може баш многу, значи не може да се очекува од Министерството да оди во сите краеви на државата и да изиграва улога на полицаец, да некои ствари не се направат. Добро, што прават НГО-та за подигање на свеста или конкретни акции? Да, конкретни акции. Денеска ние GoGreen како НГО имавме меѓународна конференција на тема енергетска ефикасност, на која што беше поканет министерот за животна средина, кој што не се појави на конференцијата. Но ја имавте госпоѓа Теодора Обрадович. Но ние го поканивме, значи, имавте и пак представник од животна средина. Во ред. И тоа мислам дека ја имавте правата личност, пошто таа го покрива секторот климатски промени во нашето министерство. Во ред, значи, нашата тема беше енергетика на денешната конференција. Како што кажав, нели, министерот кој што беше поканет не се појави, точно се појави представник. Претходно, значи, GoGreen постои како организација едно 6 години. Имаме спроведено доста проекти, конференции, веќе го спомнам проектот GoClean за рециклирање на батериите, кој што беше доста успешен во многу општини низ Македонија. Понатаму, значи, сме имале доста соработки, значи, со Еразмус и слични проекти каде што ги едуцираме младите. Значи, моето прашање, како што ви го поставив, беа конкретни мерки за едукација на граѓанинот кој што не е свесен. За да биде свесен граѓанинот, мислам, не се раѓаме свесни, туку треба некој да не едуцира, затоа што ниту јас не сум го знаела ова што го знам денес. Благодарение на GoGreen, можам да кажам, сега сум свесен граѓанин. Но што правиме со луѓето кои што едноставно не се свесни, не можат да бидат? Дали Министерството има некакви мерки за едукација? Не викам јас да изигравате полицаец, како што спомнавте вие, туку едноставно дали правите нешто за да го освестите граѓанинот како Министерство за животна средина? Затоа што самите кажавте дека по однос на едукација, се сеќавам од самиот почеток кога дојдов во Министерството, постоеше проект Зелен пакет, кој што баш се бавеше со едукација на помладото
население. Да, значи во школи, во градинки и така натаму. Но пак ќе го повторам мојот одговор. Мора сите заедно и сложно да работиме со цел да достигнеме чиста и здрава животна средина. Нити Министерството со 100 и хрпа акции кои што може да ги превзема, без соработка на сите инстанции и сите поединци не може ништо да постигне. Јас секако го поздравувам, ги поздравувам вашите активности и напори кои што ги превземате, но продолжете и понатаму и заедно да работиме со една цел. Благодарам. Сега тука сме некаде сосема на крајот, како што ја почнавме, така и ќе завршиме ова емисија, бидејќи имам одреден сентимент кон сите овие случувања во Југохром. Сум бил сведок на многу настани тамо, на приватизацијата, на повеќе пати стечај, повеќе пати сум снимал и кај семејства кои што останувале без работа. И оваа голгота низ која што сега поменувате, помалку и лично ме допира. Ајде од вас да чујам какви ќе бидат вашите следни чекори, бидејќи не чувствувам дека вие ќе застанете со оваа битка денеска. Само едно, мислим, пред да одговарам на ова прашање, сакав едно објаснување друго, ако може ми дозволите. Ако ми дозволите. Да. Пред да... Ајде, повелете. Да. Прво, апелирам до Министерство за здравство, бидејќи прво Југохром се наведува дека е најголем загадувач и главен чинител за канцерогени болести. Да. Апелирам до кај нив, бидејќи ние секоја година имамо контроле, медицински контрола, се ни се прави на вработени во Југохром. Барам само за вработениве. Бидејќи ако ние не сме канцерогени, што би рекле ондак во селава подалечни или Патетово или Скопје или некои други. Да излеза со некои податоци, значи за ние 700 вработени што сме туека, дали има некој болен, бидејќи свака година имамо такви контроли. Добро, ќе се обидеме во наредниот период и ние како телевизија да продолжиме да ја следиме оваа приказна, па ќе се обидеме да добиеме достапни податоци во однос на болестите по региони што се јавуваат, како би можела да се најде причинско-последична врска на загадувањето и болестите. Иако тоа ќе ви кажам не е сосема лесно да се изведе. Уште последното она што сакавте да го кажете. Би се обратил мало до колегата од Грин, невладина организација. Кажа дека имале на почеток активни биле со протести, биле на терен. Меѓутоа, у задно време ги нема. Најверојатно биле на почеток додека Макстил немаше поставени филтри и имале кај да се наслонат, кај да барат вината. Макстил постави филтри, меѓутоа испаднат Скопје најзагаден град и они си траат. Истото мислим дека сите невладини организации си го работат истата работа. Место да се обратат тогаш кај што треба да се обраќат, они тогаш си седат по кафане и си мируваат. Ви благодарам. Секој треба да си ја работи својата. Ви благодарам. Тука некаде ја привршуваме оваа емисија. Почитувани гледачи, почитувана публико, панелисти, ви посакувам чист воздух и добро здравје. За работниците на Југохром можам да посакам среќа, побрзо да се реши овој проблем. Се разбира со слух од надлежните, доколку е тоа можно. Македонија ви закажувам средба за една недела. Добре дојдени сте во отвореното студио на 24. Не заминувајте никаде, по рекламите следува Дневникот.